Со задоволство може да кажеме дека во своето постоење, 5 години Млад градски театар, еве со една радост сега ќе бидеме гости заедно со Националната установа Центар за култура Антон Панов Струмица, Театарот Антон Панов Струмица ќе биде како домаќин заедно со Млад градски театар на велики театар од Република Србија, Јагодина, кој доаѓа со взаемна соработка, кај што Младиот градски театар е збратимен со Велики театар Јагодина од лани и ни возвраќа една посета или доаѓа на посета во нашиот град со две театарски представи. Се работи за представата Машко-женски разговори, една урнебесна комедија од Душан Радовиќ во режија на Бојан Милорадовиќ. Тоа е представа за целовечерната публика, комедија на ситуации, комедија која нема рамнодушно да не остави и се надевам ќе не плени играта на овој велики театар. За вториот ден доаѓа истиот театар со детско-младинска представа за најмладите, Дечја бајка, фрази за домашните миленичиња, која исто ќе биде исполнета со свои духовни моменти, со сонгови, со театарска, кореографска игра, сценографски решенија, костимски, пластични, природни направени костими по повод представата, која ќе се одржи на 14. Значи, целовечерниот проект ќе биде во среда, на 13. во 20 часот, во НУЦК Антон Панов, во нашиот објект, исто во Театарот Антон Панов, ќе се одржи и втората представа, тоа на 14. во 12 часот. Со огромно задоволство ги очекуваме гостите од Јагодина и се надеваме дека двете представи, впрочем, ќе не пленат и ќе не однесат во виорот на театарскиот живот. Да, спомнавте дека јубилејни 5 години, годинава слави Младиот градски театар. Младиот градски театар. Во тие 5 години се случија тие гостувања на ДОПС фестивалот во Јагодина и така произлезе соработката, збратимувањето со Велики театар од Јагодина. Впрочем, квалитетот кој го однесовме со младите ентузијасти од Струмица, со тие награди кои се донесоа од ДОПС фестивал, меѓународниот фестивал во Јагодина, се појави потребата за соработка. Ова соработка ќе продолжи и со размена на актери, ќе продолжи со размена на режисери, би сакале, а јубилејот Млад градски театар 5 години во своето творење покажа дека е позитивен моментум во театарското живење во нашата општина, во нашата држава, а со посетата, со поканите од меѓународни фестивали потврди дека има сериозен квантум на квалитет, односно тој квалитет кој младите дејци, младите театарски таленти од нашата средина, еве, постигнуваат завидно ниво на театарска игра.